Тимовите на итната медицинска помош во Гостивар се со полни раце работа. Оваа е една од службите кои се директно вклучени во борбата против ковид, заедно со инфективно и епидемиологија. Од почетокот на пандемијата, итната помош го врши транспортот на заболени пациенти кои имаат потреба да се хоспитализираат. Покрај тоа, не заостануваат и редовните услуги. За помош се обраќаат граѓани со најразлични здравствени тегоби, покачен крвен притисок, болки, повреди и друго. Во период од еден месец, службата третирала над 2000 пациенти во централната амбуланта и на терен. Во овој период, итна медицинска помош, согласно своите здравствени услуги, била многу активна. Согласно информациите, за еден месец добиле здравствени услуги приближно 2000 пациенти со различна етиологија на болести. Исто така, ве информираме дека преку број 194 имало околу 300 повици за еден месец за различни здравствени потреби, хронични болни, итни случаеви, сообраќајки и други болести. Треба да се потенцира фактот дека пациентите со симптоми на ковид-19, кои имаат потреба од итна здравствена услуга и транспорт до ковид центриве при Општа болница Ферит Мурат во Гостивар, за понатамошно лекување се вршат од страна на екипите на итна медицинска помош. Лекарите ги повторуваат советите и апелите до граѓаните да бидат одговорни кон своето здравје, особено оние кои што спаѓаат во ризичните групи, како хронично болните и постари лица. Им препорачуваат доследно да се држат до мерките за заштита од ковид и редовно да ја земаат својата терапија. Доколку почувствуваат влошување на здравствената состојба, да побараат лекарска помош. Според последните податоци од Министерството за здравство, регионот на Гостивар има 795 активно заразени со коронавирус. Минатата недела помина во црвен ковид аларм со 374 ново заразени.